Се наоѓаме во Велес пред новите згради, така се вика оваа населба. Со мене се Петар и Марко, тие имаат една прекрасна иницијатива која што сакаме да ја споделиме со сите вас и оние кои што можат да помогнат. На Фејсбук одекна видео од жителите на населбата позната како Новите згради, во кое тие бараат основните услови за игра на нивните деца. Децата Петар, Марко, Давид и останатите бараат поставување на заштитна мрежа, кош и голчиња за да може нивната фудбалска екипа Спортски Велес да игра. Со вас споделуваме една детска спортска иницијатива од новата надлежна фудбалска екипа Спортски Велес, Петар, Марко, Давид и други, и повик за поддршка за поставување на заштитна мрежа, кош и голчиња за децата од населбата Новите згради да имаат безбедна спортска игра и простор за низа нови спортски успеси, стои во видеото. Се работи за каде ќе играме. Ние имаме тука цела плоча, но ние сакаме да добиеме мрежа за каде да не ни испаѓа топката и голови и кошеви. Марко, колку луѓе тука живеат? Тука живеат околу 500 или 600 луѓе. И нема кај да играте, така? Нема кај да спортувате? Да играме, ова е единствената плоча тука што имаме. Само ни треба мрежа, кошеви и голови. Така, супер. Ајде, гледам дека тука ви е чисто. Да, ние чистевме, но ни треба помошта на Дервен. Да се отстранат гранките? Да, да се отстранат гранките, бидејќи многу гранки тука се собираат и не можеме ние да ги чистиме. Ние Значи, пробавме. Повик до Дервен. Да. Да помогнат околу паднати гранки, што е помасивен отпад, така? А понатаму вие ќе одржувате чисто околината, така? Да,